Гостиварското техничко училиште успеа да биде дел од европскиот проект на Еразмус Плюс. Аплицирањето започна пред две години за проектот во кој девет ученици од ово училиште ќе отпатуваат на двонеделна работна посета во Измир. Патувањето е закажано за напролет следната година. Целта на овој проект е учениците од машинската струка и електротехничката струка да ги споделат своите искуства со учениците од Република Турција, поточно од градот Измир. Интересот од страна на учениците и нивните родители за овој проект е навистина голем и ние се надеваме дека комисијата која што е формирана од управата на училиштето ќе направи правилна селекција за учениците кои што ќе го претставуваат нашето училиште, општината Гостивар, а воедно и Република Македонија во една европска држава како што е Република Турција. Овој проект ќе трае 14 дена, од кои што 11 дена ќе бидат работни, а три дена учениците од нашето училиште ќе имаат можност да ги запознаат културно-историските споменици пред се во Измир, но ќе бидат посетени градовите Истанбул и Кушадаси. Во Техничкото училиште во Гостивар започнаа со подготовките. Во моментот се примаат апликациите на учениците кои сакаат да стекнат едно вакво искуство. По завршувањето на аплицирањето, училишна комисија ќе ги одбере деветте ученици кои следната година ќе заминат во Измир, Република Турција.